Добар ден. Живо, како сте? Добри ли сте? Нова година и празниците. Да ви дадеме една програмичка од нас, да ве повикаме да излезете на избори. Фала многу. Христос воскресе! Истина воскресе. Ви дадеме по една програма да ве повикаме да излезете на избори. Вие си знаете како, ама да излезете. Најдобра програма. Фала ви многу. Ајде, ајде. Ние малку закаснимо. Живи и здрави, со Господ напред, само напред да гледаме. Здраво, живо. Добри сте? Добро, еве, празнично, ама да видиме пак излезете. Христос воскресе. Здраво, живо. Фала ви што не чекате сите. Здраво, живо. Било каде во светот, ако премиерот е инволвиран во големите криминали и врвот на власта, тоа веднаш паѓа и недозволиво е повеќе да опстои. А не во Македонија, која што има кандидатски статус, каде што европска регулатива се применува и слично. За резултат има задолженост на државата од преку 50% од бруто домашниот производ. Резултатот е 440.000 млади луѓе кои што ја напуштиле Македонија. Резултатот е буквално задолжено и стопанство и граѓаните се до гуша во долгови. Тоа го знаеме сите. Сите секој ден на сопствена кожа чувствуваат во Македонија дека не ни чинат работите. И нема да дојде никој од надвор тоа да го промени, ако не нашиот сопствен народ. Но наше е да останеме столбот на кој што долги години се потпира Република Македонија, а тоа сме ние денеска, социјалдемократите и опозицијата заедно. Да ја тераме оваа битка за слобода и демократија до крај. Затоа ги направивме сите чекори.